Мартин Костовски, Маријан Даскаловски и Горан Герасимовски не можат да бидат иднина, само минато. Мартин Костовски како пратеник беше извршител на сите наредби на Заев и Ковачевски. Тој ги гласаше сите штетни договори и ја уназади државата. Куманово не смее да падне во рацете на Костовски. Маријан Даскаловски е човекот кој е десна рака на Заев за изборен криминал и корупција во Струмица. Со Даскаловски ќе остане пашалак на Заеви и Филипче. Горан Герасимовски, кој јаздисано троши народни пари, плаќа скапи адвокати и фрла пари на гориво со налози без основни податоци, на општина Центар гледа како на приватна ризница. И Костовски, и Даскаловски, и Герасимовски се продолжената рака на Заев и Филипче. Сите тројца се луѓе на врвот на СДС, а не на народот. Граѓаните одамна ги прочитаа луѓето како Костовски, Даскаловски и Герасимовски и на претстојните избори ќе ги казнат.